Економските перспективи, развојот на бизнисите, поддршка на соседските економии. Грчки бизнисмени деновиве се во посета на Македонија како гости на Сојузот на стопански комори. Домаќините им овозможија пријатно дружење и размена на искуство на бизнисмените од Грција и Македонија. Домаќин им е председателот на Сојузот на стопански комори Данела Арсовска. За прв пат по 25 години од осамостојувањето на Република Македонија успеахме пред 2 години од покровителство на Универзитетот Колумбија од САД, кој што ни беше и во една форма медијатор, да го одржиме 20 години очекувања од Грчко-Македонски бизнес форум, тогаш во организација на градоначалникот на Солун, господинот Кутарис. Од тогаш го подпишавме и првиот и единствен документ подписан од страна на двете држави на едно место, а тоа е меморандумот за соработка меѓу нашите две организации, меѓу бизнисите на двете држави. Многу ми е големо задоволство и чест што ги имаме овие гости денеска со нас. Денеска во Скопје продолжува и првиот македонско-грчки бизнис форум, на кој учествуваат 30 бизнисмени од Грција и нивни колеги од Македонија. Има бизнисмени од повеќе сектори кои што се навистина етаблирани и добро познати во Република Грција. И навистина очекувам дека имаме одличен настан. Македонско-грчката средба на бизнисмени во организација на Сојузот на стопански комори започна синоќа со подпишување на заедничка спогодба. На свечеността присуствуваа представници на бизнис заедницата од Македонија и амбасадорот на Соединетите Американски држави во земјава Джес Бејли.